Па, како што и стручен штаб најави претходно, акцент на овие натпревари од Златната европска лига ќе биде во игравањето и помошта од наша страна кон помладите играчи. Значи, тие полека треба да фаќаат некој ритам и да не заменуваат нас постарите, поискусните. На овие натпревари, ние постарите ќе бидеме малку во изменета улога, да кажам, како потпора за тие помлади играчи, помош исто и за новиот стручен штаб, со нашето искуство да можеме да дадеме што поголем придонес кон остварување на тие зацртани цели, бидејќи без добра младина, без добри замени, не може да очекуваме добри резултати и во иднина. Акцентот ќе бидат помладите играчи на овие натпревари во Европската лига, за да во август во најдобро светло се прикажеме на квалификациите за Европското првенство и за четврти пат да се квалификуваме на тоа Европско првенство.